Поради одолговлекувањето на Собраниската комисија за надворешна политика, пет амбасадори се уште не заминаа во земите, каде што треба да ја представуваат Македонија и од кои веќе има добиено агремани. Зоран Попов, САД, Агром Буджаку, Канада, Методија Белевски, Белгија, Дритон Кучи, Норвешка, Евгенија Илиева, Словачка. Откако ги добија сите потребни одобрувања за нивно назначување, последната процедура што треба да ја поминате во Собраниската комисија за надворешна политика да ги презентираат своите тези за земјите каде што треба да заминат. Ова е предвидено во член 39 од Законот за надворешни работи. Председателот на комисијата е Антонио Милошовски, кој не одговори на нашите прашања во врска со причините за доцнењето и кога планира да ја закаже седницата. Тој вчера се огласи за Телма, но не даде конкретна временска рамка за одржување на седницата. Понеделник ќе ги разгледаме материјалите по однос на номинирани амбасадори и ќе ги консултираме членовите на комисијата за можна седница во согласно со собранискиот календар и пленарните седници. Она што треба да се истакне дека комисијата не мора обврзувачки да даде зелено светло за новите амбасадори. Работата на оваа комисија има само консултативен карактер, но не и да носи одлуки. Печатот за именување на некој амбасадор го става владата, председателот и државата во која треба да замени амбасадорот. Од Вила Водно за ТВ21 вела дека председателот ја почитува веќе воведената пракса. Кандидатите за амбасадори да реферираат пред Собраниската комисија, но додаваат дека Пентаровски ќе постапи во интерес на државата, доколку забележи дека во законодавниот дом има тенденции за блокирање. Председателот ја следи работата на Собраниската комисија и доколку таму постои очигледна намера за блокада, тогаш одлуките за упатување на амбасадори во странство ќе бидат донесени во согласно со стратешките интереси на Република Северна Македонија. Подсетуваме дека од почетокот на август, односно за една недела, собранието оди на одмор, па затоа се ризикува испраќањето на амбасадорите да се одложи за септември. Инаку во фаза на подготовка се и други амбасадори: Агнеса Руси Поповска добија агреман од Бугарија, Виктор Димовски од Франција и Јово Маневсиевски од Турција.